Вака денеска учениците од основното училиште Елпида Караманди изнудија насмевка од штитениците од домот за стари лица Сјурајдер како продолжение на настанот подари овоше за да добиеш книга. Собраното овоше го донираа во знак на одбележување на денот на здравата исхрана. Да им кажеме дека не се сами, дека може би ова што ќе го гледаат нивните семејства ќе ги поттикни, па и тие нешто да направат. Вчера секој дете донесе по едно овошје, мотивирано заради тоа што ќе добие по една книга. Меѓутоа, денешниот ден има сосема друго значење, затоа што емотото подарив овошје, ја ќе измамам насмевка, што тоа и го направив мене, кажа од службата дека ти од Савајле веќе пеат, се расположени, не очекуваат, а ова сега што им го покажаа децата е само дел од овој настан. Некогаш не е потребно ништо да се подари освен насмевка со цел лицата сместени во овој дом да се разведрат и полесно да ги минуваат деновите од третото доба и да знаат дека не се заборавени. Навистина со својата позитивна енергија, со она што го презентираа пред старите луѓе и со својата активност за здрава храна, навистина ова есенско пладне го направивме многу убаво заедно со професорките од училиштето. Навистина е ден убав ден, сликата покажува се. Добредојдени се секогаш за дружба со старите луѓе и навистина им треба едни вакви убави денови да ги исполнуваме со песнички, со игри. Не треба ништо некогаш да се донеси, доста е насмевката од дечињата. Соработката на ниво на Сјурајдер и училиштата од градот е на високо ниво со интенција за поголемо интензивирање во делот на забава за старите лица и дружба со младите, на кои пак ќе се пренесе чувството дека тие се и наши баби и дедовци.